Stop Shop. Kupuvaj i štedi. Краток преглед на настаните на денот. Локалната подготвена за зимско одржување на патиштата. Обштинскиот комунален инспекторат има отворени налози до комуналното предпријатие за расчистување на критични точки од шут и отпад. Коалицијата ВМРО за Македонија се промовира како сериозен трет политички субјект, коректор и баланс во идната влада. Започна изборната кампања. ВМРО ДПМН традиционално стартува од Охрид. Спречен терористички напад во Франција. Повеќе за најавените и за останатите содржини во дневникот веднаш по временската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид имавме сончево време со максимална дневна температура на воздухот до 13 степени Целзиусови. Беше измерен релативно висок воздушен притисок од 1023 хектопаскали, што условува стабилно време. Во вторник во поголем дел од северна и дел од централна Европа се очекува нестабилно време со врнежи од дожд кои ќе бидат проследени со силен ветар со удари до 100 км на час. Во областа на Алпите се очекуваат врнежи од снег. Во останатите предели од континентот стабилно сончево со температури над 10 степени повисоки од просечните за овој период од годината. На Балканскиот полуостров претежно сончево време со локална облачност и надпросечно топло за овој период од годината. Во северните и југоисточните предели с големина облачност. Максималните температури ќе се движат од 11 до 20 степени. Во Македонија во вторник во утринските часови појава на магла, во текот на денот ќе биде претежно сончево со локална облачност и топло. Утринските температури од минус 4 до 3 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 11, односно до 17 степени. Во Охрид во вторник претежно сончево и топло за овој период од годината. Ќе дува слаб југоисточен ветер. Утринската температура од 2 степени, а максималната дневна до 13 степен. Во среда и четврток во Охрид сончево и топло време. Во петок зголемување на облачноста, која што во сабота ќе донесе нестабилно време со врнежи од дожд и опаѓање на дневните температури. Производите од Повардарија и Вино Шупа со голем сезонски попуст за сите продавници и ресторани. Дистрибутер Алпоја Охрид. Со купено вино од богатиот асортиман на Повардарија и Вино Шупа добивате гратис оцет балсамико, сок лавита, овошно вино, сифон сода или вино 0,187 литри. Тубелес Охрид е генерален застапник на гумите Starfire од брендот Copper Tires, дизајнирани и тестирани во Америка.
во сервисот Тубелес, најповолна замена на гуми од зимската програма. Тубелес 070-232-807. Predsjedniče, ovako više ne može. Leti vruće, zimi i hladno. Hoćemo izolaciju one sankcije. Stižemo. Pa hoće ovo i u kumanju. Doktore! Samo bekament. Bekament termoizolacioni sistemi. Leti hlade, zimi greju, štede energiju. 10 godina garancije. Bekament, doktori za zidove. Penasol и Steering Trade ви подаруваат бесплатен редовен сервис. Подигнете го ваучерот во телевизија ТВМА. Набавете го маслото Penasol и соодветните филтри во продавницата за автоделови Автовин. Извршете го бесплатниот редовен сервис во мрежата на нашите автосервиси или во автосервис по ваш избор. Германскиот квалитет веќе не е луксус. Penasol и Steering Trade. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати, комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона Мороишта, Струга. Добро вечер. Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Снегот оваа зима нема да не изненади, велат од локалната. Секторот за комунални дејности, улици и патишта изработи предлог оперативна програма за нормално и непречено функционирање на сообраќајот во зимски услови. Динамиката на чистењето на улиците ќе оди според нивниот приоритет. Со програмата за зимско одржување на улиците се опфатени и селските и приградските населби. Локалната самоуправа е подготвена за одржување на улиците кои се во нејзина надлежност во зимски услови. Секторот за комунални дејности, улици и патишта изработи предлог оперативна програма за нормално и непречено функционирање на сообраќајот во зимски услови. Оваа програма е изработена во соработка со Македонија Пати СВР Охрид. Целта на оваа оперативна програма е сите субјекти заедно да делуваат за да не дојде до никаков застој на сообраќајот при поголеми врнежи од снег и голомразица. Во моментов временските услови се поволни и на еден начин граѓаните не се оптоваруваат и не се замислуваат во однос на тоа како ќе се одвива сообраќајот во зимски услови, меѓутоа службите на општина Охрид и овој кризен штаб кој што е формиран во рамките на оваа оперативна програма, би рекол секојдневно разговара на оваа тема, а исто така тука треба да напоменам дека и пред околу 10 работни дена имавме конструктивен состанок со представници на СВР Охрид, со представници на секцијата од јавното претпријатие Македонија ПАТ, секцијата во Охрид, на кој што работен состанок се дефинира и оние критични точки од минатите зимски сезони кои што ете на еден начин представувале некаква
да речам потешкотија приспревување со зимските услови во на патиштата низ територијата на општина Охрид. Како најкритични точки биле истакнати селските патишта и патиштата во периферијата на градот, како и во стариот дел на Охрид. Согласно законот за безбедност во сообраќајот и согласно регулативата за отстранување на снегот и голомразиците, улиците во општина Охрид се поделени на 4 групи. Во првата група спаѓаат оние поголеми градски улици кои што се и најфреквентни и кои се приоритет за чистење. Во втората група спаѓаат улици кои се со помала фреквенција, во третата група се споредните улици, а во четвртата се улиците кои се наоѓаат во периферијата на градот. Динамиката на чистењето на улиците оди според нивниот приоритет, објаснува Танески. Со програмата за зимско одржување на улиците се опфатени селските и приградските населби. Во моментов општина Охрид, секторот за комунални дејности, има 4 важечки договори со 4 различни економски оператори за одржување на патиштата во зимски услови, а секако дека тука е јавното претпријатие Охридски комуналец, кое што е како и другите економски оператори 24 часа достапно за кризниот штаб при ова оперативна програма за зимско одржување. Општината има распишано јавен повик и за други економски оператори за понатамошно склучување на договори за чистење на улиците во зимски услови, бидејќи договорите со овие 4 фирми важат до крајот на годината. Туристичкиот производ на Охридскиот регион беше презентиран на сајмот за ребрендирање на туристичките дестинации кој што се одржа во Солун, Грција. На сајмот своје учество зедоа агенции и организации од цела Југоисточна Европа. Исто така, на конференцијата беа презентирани туристичките производи на Србија, Бугарија, Македонија и Турција. Целта е да се изработи една заедничка понуда или заеднички производ како комбинација од регионални дестинации, која ќе биде атрактивна за туристите од целиот свет. Ребрендирањето на сетот туристички центри кои сами по себе имаат уникатни атракции беа зголемиле атрактивноста на понудата. Активностите на Општина Охрид за промоција и презентација на Охрид като атрактивна туристичка дестинација продолжуваат и во наредниот период со учество на уште неколку меѓународни туристички саеми. Општинскиот инспекторат издавал налози до јавното предпријатие Комуналец за вонредно расчистување и подигање на шут и друг вид отпад од локации во градот и при градските населби. Од почетокот на годината до сега се постапило во 23 случаи. Нема податоци колку пари за таа услуга до сега се исплатени на сметката на Комуналец. Јавното предпријатие Охридски комуналец има отворен месечен налог од Обштинскиот инспекторат за чистење на критични места. Инспекторатот за оваа намена може да побара од јавното предпријатие комуналец да подига и расчистува шут и други видови отпад во различни делови од градот и во населените места. До сега предпријатието за градска чистота по налог на инспекторатот постапувало на 23 критични точки, кажува портпаролот Томе Джамтовски. Ние имаме отворен месечен налог од јавното предпријатие Охридски комуналец, а тие може да постапуваат повеќе пати. Значи, дали по пријава на наш комунален реда, на наш комунален инспектор, или по пријава на граѓани, на правни лица. Велам, значи, до овој момент се постапило 23 пати. Што ќе рече дека може би по, нели, во изминативе 8 месеци, тоа е, значи, околу 3 пати во месецот да се работи таква работа, односно да се подига или да се уредува, да се подига опад или да се уредува некој простор. Налогот е отворен и се постапува во зависност од потребите на службата или од пријава на граѓани. Од Обштината не располагаат со податоци колку пари досега се потрошени по овој основ. Ние од јавното предпријатие Охридски комуналец не добиваме фактури само по овој основ, добиваме фактури се разби за многу други работи кои се изработени. Значи, ќе почекаме да заврши оваа година, да се направат, нели, завршните сметки, за да видиме колку за овој дел се одвоиле средства, иако во програмата која е усвоена во Советот, нели, има одредени средства, колку тие средства ќе бидат искористи, дали ќе бидат надминати или не, ќе видиме на крајот од фискалната година.
Јавното предпријатие Комуналец денови ве ангажирало дополнителни работници за расчистување на отпадоци покрај патниот правец Ливојшта, Сирула, Вапила и Косел. Чистењето на околината е за поздравување, но од друга страна зачувдува фактот што досега јавното предпријатие Комуналец не го има исчистено расфрланиот отпад и во кругот на Видиковецот во Националниот парк Галичица или депонијата во близина на селото Рамне. Да се надеваме дека Комуналниот инспекторат ќе издаде налог за чистење и на овие места кои често се користат во викендите од страна на охриѓани, но и од гостите. Политичките партии денеска ја почна изборната кампања за предвремените парламентарни избори закажани за 11 декември. Во следните 20 дена, 11 политички субјекти, од кои 5 коалиции и 6 партии, ќе ги убедуваат граѓаните во своите програми. Смислени се слоганите, закажани се митинзите. Од денеска започнува изборната кампања за предвремените парламентарни избори на 11 декември, што ќе трае до 9 декември на полноќ. На изборите ги учествуваат 11 политички субјекти, 5 коалиции и 6 партии. Право на глас имаат вкупно 1.784.524 граѓани. Во диаспората ќе може да гласаат 20.591 македонски државјанин. Пореден број 1 на избирачкото ливче ќе биде коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН. Подреден број 2 е Демократската партија на албанците ДПА, тројка е Демократската унија за интеграција ДУИ, а редниот број 4 го извлече коалицијата предводена од СДСМ. Под број 5 на избирачкото ливче ќе биде коалицијата за промени и правда предводена од Демократскиот сојуз, 6-та ќе биде партијата за демократски просперитет ПДП, 7-мото место е за коалицијата Алијанса за албанците, 8-та либералната партија, 9-та ВМРО за Македонија, 10-та на избирачкото ливче ќе биде движење БЕСА и 11-та политичка партија е Левица. Представници на политичките партии вчера во Државната изборна комисија потпишаа кодекс со обврска дека ќе ги почитуваат законите и правилата. Партиите се обврзаа дека нема да вршат притисоци или други обиди да влијаат на гласот на индивидуата, како и врз администрацијата и вработените во предпријатијата. На потпишувањето на кодексот присуствуваа амбасадорите на САД, Германија, Франција, Велика Британија, заменик амбасадорот на Европската унија и шефот на мисијата на ОПСЕ ОДИХР, како и сите членови на ДИК и други представници на партиите. Партиите, освен една, ги открија и слоганите кои ќе бидат хайлайт на нивната кампања. ВМРО-ДПМН е оди со слоганот «Еден за сите, сите за еден», кој е напишан со бели букви на небесно сина позадина. СДСМ на црвена позадина порачува за живот во Македонија. Не се плашете, режимот ке падне, коалицијата за промени и правда, предводена од Демократскиот сојуз. Дуи на Али Ахмети ке настапи со слоганот «Заедно одлучуваме». ДПА на Мендух Тачи на гласачите им ветува «Одиме право». Движењето БЕСА и НДП ке настапат заедно на овие избори под слоганот «Денес или никогаш». Новата партија на Левица со слоганот «Искра во мракот». Слоганот не сака да го открие коалицијата ВМРО за Македонија и на достоинство ВМРО Народна и Обединети за Македонија. Тоа ќе го сториле на првиот митинг на коалицијата кој ќе се одржи утре во Охрид. МВР, ДИК, ОПСЕ и ОДИХР, Народниот правобранител, граѓански организации и странски амбасади ќе ги следат кампањите и изборите и ќе регистрираат притисоци и повреди на избирачкото право. ВМРО-ДПМН е традиционално стартува од Охрид, СДСМ од Прилеп. На градскиот плоштад Свети Климент Охридски поставена е бината за вечерашниот митинг на ВМРО-ДПМН со коалицијата за подобра Македонија. Почетокот е најавен за во 19 часот. Од коалицијата ВМРО за Македонија ветуваат враќање на демократијата, политичко помирување меѓу граѓаните и економски напредок. Коалицијата се води од десничарската Определба, а на предвремените избори очекува голема подршка од Центарот, Левицата и неопределените гласачи. Утре вечер на првата средба со граѓани на коалицијата ќе биде презентирана изборната платформа и кандидатите за пратеници од изборните листи. Коалицијата ВМРО за Македонија на овие избори ќе биде вистинско изненадување и ќе представува клучен фактор за формирање на идната влада во Република Македонија, но и клучен фактор за идните процеси за демократизација, економски напреток и забрзана евроатланска интеграција, истакна на пресконференција шефот на Обштинскиот изборен штаб Јоне Станковски. Иако во својата политичка основа, коалицијата се води од десничарската Определба, сепак на овие избори очекуваме
голема подршка од центарот и од левицата, но и од неопределени гласачи, бидејќи сме сигурни дека граѓаните се свесни за потребата од овој сериозен трет политички субјект во Македонија, кој ќе представува коректор и баланс во идната влада. Станковски посочи дека тоа е и нивното најголемо ветување пред македонската јавност на овие избори. Им ветуваме на македонските граѓани дека како трет политички блок, без кој не ќе биде можно формирање на идната македонска влада во Република Македонија, нема да дозволиме никаков реваншизам на грбот на обичниот граѓанин. Нема да дозволиме ни влакно од главата на муфали на било кој граѓанин. Како резултат од политичките пресметки помеѓу ДПМН и СДСМ, а ќе бидеме фактор за релаксирање на атмосферата и враќање на слободите и правата. Фактор кој ќе врати довербата во системот на државата. Фактор кој ќе ослободи бизнес климата и конечно кој ќе ослободи бизнес климата и конечно фактор кој ќе запре погумното иселување на младите од Република Македонија. Сето ова е многу едноставно и зависи само од граѓаните на Македонија. Ние еднаш покажавме дека можеме и знаеме тоа да го направиме предводени од лидерот Ѓоргиевски. На пресконференцијата се обратија и двајца кандидати за пратеници на изборната листа во Петката, Ванчо Костовски и Владимир Каневче. Каневче од Обединети за Македонија ветува промени во политичкиот амбиент во земјава. Ке се трудиме пред се едно помирување на народот, на македонскиот народ, кој што овие две години премногу ја расшири омразата. Значи пред се обединување, помирување и конечно Македонија да трне по својот пат, каде што е местото. Чест ми е да бидам на кандидатската листа на коалицијата ВМРО за Македонија, а нашата основна цел ќе е враќање на демократијата во земјата, истакна и Костовски. Претендираат на 15 пратенички места со кои ќе бидат фактор за формирање на власта. Жалам што пред ова коалиција не беше направена пред 5 години, значи 2011 година, бидејќи ако тогаш е направена ова коалиција, одевне посебно секако дека немаше да се случува ова што денес се случува во Република Македонија. Односно немаше да дозволиме како коректор тогаш на власта, власта да дојде до овој степен да ја донесе државата Република Македонија до овој степен со една криза внатрешна секако и надворешна криза. Покрај Костовски и Каневче на кандидатската листа од оваа коалиција за петата изборна единица се наоѓаат од ВМРО Народна партија, Ратко Домазетовски, Билјана Мојсовска и Тања Ставреска од Обединети за Македонија. Утре вечер со почеток во 19 часот во Центарот за култура Григор Прличев ќе се одржи првата средба со граѓани на коалицијата, на кој ќе им биде презентирана изборната платформа, како и кандидати за пратеници од изборните листи. Во продолжение, избор од вестите кои ги пренесоа светските новински агенции. Најмалку 142 лица загинаа, 200 се повредени во вчерашната железничка несреќа што се случи во северниот дел на Индија. Спасувачките екипи се уште се обидуваат да ги извлечат луѓето заробени од под вагоните. Несреќата се случила кога 14 вагони од патничкиот воз излетале од шините во близина на селото Права, во близина на индустријскиот град Канпура, додека поголемиот број патници спиеле. Возот се обраќал на линијата Пат на Индоре. Локалните медиуми наведуваат дека во возот имало повеќе патници од дозволеното. Железничката мрежа во Индија е една од најстарите во светот и понатаму е главно превозно средство на подолги дестинации, но слабо се одржува и тешките несреќи се случуваат релативно често. Најмалку 27 лица загинаа денеска во Афганистан, 35 се повредени во самоубиствениот бомбашки напад на шиитска џамија, соопшти полициски представник. Министерството за внатрешни работи потврди дека нападот се случил во џамијата во западниот дел на Кабул. Шефот на полицијата во Кабул, Фаредин Обидај, рече дека напаѓачот дошол пеш и го активирал експлозивот меѓу верниците во џамијата. Францускиот министер за внатрешни работи Бернард Казнев изјави денеска дека полицијата во изминатиот викенд уапсила 7 лица во Страсбур и Марсеј за организирање на терористички напади во земјата. Апсењето на осумничените кои биле на возраст од 29 до 37 години и кои потекнувале од Франција, Мароко и Афганистан, според него, им овозможило да го спречат одамна планираниот терористички напад. Казнев неа посочи целта на нападот. Франција се уште е во вонредна состојба една година по нападите
на милитантната група Исламска држава во Париз, во кои загинаа над 130 луѓе. Поранешниот француски председател Никола Саркози го призна поразот во првата рунда од трката во конзервативниот блок за кандидат на председателските избори во 2017 година. Не успеав да ги уверам гласачите, изјави тој во говорот пред неговите приврзаници, откако ненадејно се најде на третото место зад Франсуа Фион и Алан Жипе, кои во идната недела ќе се тркаат кој ќе добие кандидатурата. Саркози рече дека ќе гласа за Фион, кој што беше француски премиер од 2007 до 2012 тата година. Папата Францис денеска на сите католички свештеници на неодредено време им ја продолжи дозволата на жените да им го простуваат гревот на абортусот, пренесоа светските агенции. Пред една година папата го изненади светот кога на свештениците им дозволи простување на абортусот во траење на светата година, од 8 декември минатата година до 20 ноември оваа година, а сега оваа дозвола ја продолжува на неограничено. Сакам уште еднаш јасно и непоколебливо да нагласам дека абортусот е тежок грев, бидејќи со тоа се завршува еден невин живот. Сепак мора да нагласам дека не постои грев кој не може да биде простен кога ќе се најде на срце кое вистински се кае и е подготвено за помирување со Бога, се наведува во писмото на папата. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првиот дневник на ТВМ. Повеќе информации на нашиот портал tvm.mk. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.